Градоначалникот на општина Кочани донесе одлука за организирање јавна презентација, јавна анкета по изменување и дополнување на деталниот урбанистички план за дел од УЕ8, дел од Блок 2, општина Кочани, нацрт план 2015-2020, со површина од 4,26 хектари. Границата на планскиот опфат е од запад по осовината од улицата Скопска, од север по осовината на улицата Роза Петрова 2, од исток по осовината на улицата Мородвишка Епископија, од југ по осовината на улицата Мородвишка Епископија. Јавната презентација ќе се одржи во петок на 31 јули со почеток во 10 часот во салата на Советот на општината. Јавната анкета е во период од 28.7.2015 до 12.8.2015 година, во кој рок заинтересираните граѓани и правни лица од конкретното подрачје опфатено со планот можат да достават забелешки, предлози и мислења на анкетните листови од едношалтерската канцеларија во општинската зграда. Графичкиот прилог на предлог планот е изложен на огласната табла пред зградата на општина Кочани и на веб страницата на општината.